Сокревање на бадниковото знаме, осветување на бадникови гранчиња и пораки за многу здравје, среќа и благосостојба. Утрово пред соборниот храм Свети Климент Охридски во Скопје, голем број на верници го одбележаа бадник, денот пред Христовото раѓање. Пред присутните, своја обраќање имаше градоначелничката на град Скопје, Данела Арсовска, како и градоначалникот на Обштина Центар, Горан Герасимовски, но и здравичарот Иванчо Стевков, кумовите Драган Спасов Даци и Александар Митевски, како и бодникарскиот кум за 2023 година, Мојсо Мојсовски, кој во својот говор се осврна на долголичната традиција на бадникарскиот одбор Бадникари. Од името на бадникарите, кои годинава слават јубилер 30 години непрекинато трајање на едно убаво дружење овде на платото пред соборниот храм Свети Климент Охридски. Или да бидам прецизен, 29-тото, со што првото иницијално беше на пазарчето Бунјаковац. Градоначелничката на град Скопје, пак Данела Арсовска, во својот говор пред присутните испрати порака до сите верници да го дочекаме Божик во кругот на семејството. Бадник, денот во очекување и во приквечеријата, кога сад треба да го поминеме со најблиските и да го дочекаме Божик, денот на Христовото раѓање, сакам да ви посакам на сите вас да бидете среќни, да бидете весели, да имате добро здравје, да се сакате меѓусебно, да работиме на тоа оваа година да биде подобра од изминатата и се надевам да ги надминеме сите предизвици кои што ги имавме во претходната година и да ги оставиме зад нас. Присутните граѓани со кои разговаравме велат бадниковата трапеза е подготвена. Според нив традицијата е за да се почитува и истата треба да се продолжи. Поуце бајле да ви кажам, доаѓаат коледарите, ги пречекуваме, после секогаш доаѓаме во црква. Тука ни е многу убаво. И потоа ја спремаме бадникарската вечера, нели? Некако во последно време се повеќе се дава значење на материјалното, а мислам дека треба повеќе на духовното. Како секој бадник што се слави, така и овој, со постна трпеза, пита, граф, риба. За празник сите сме подготвени. Да. Сите празници се убави, али треба и да се работи. Додека присутните верници палеа свеки во соборниот храм, поглаварот на Македонската православна црква Охридска архиепископија, господин Стефан, на децата учесници во бадниковите поворки им подари подароци. И остави нам долги наши, ако же ми оставляем должником наши. Инаку бадниковите поворки денеска се одржаа во 62 градови и населени места. Во поворките учествуваа и свештени лица и возрастни луѓе, додека децата ја пее ангелската песна «Вечниот Бог».